нашето обсојување имаме за цел да ја подигнеме свеста за подобрување на условите на диализа и за што повеќе трансплантации на бубрежноводните. Моментално трансплантациите од познат донор, значи од роднина, од близок, текаат нормално и тука нема некое поголемо задржување, се чека 2 до 3 месеци, не повеќе. Меѓутоа правиме напори, главна поента ни е да заживее кадаверичната трансплантација. Имено таа беше во застој некаде околу 3 години, не се правеше кадаверична трансплантација, како што знаете, тоа е трансплантација на бубрези од починат донор со мозочна смрт. На наша радост и со наше големо залагање, и не само наше, него и со залагање на сите чинители во трансплантацијата на клиниката за нефрологија, урологија, Карио, со назначувањето на национални и болнични координатори, конечно, после 3 години почне и ние за кратко време имаме 3 кадаверични трансплантации, имено 6 наши пациенти продолжија да живеат нормален живот без диализа. Проблеми секогаш има и јас морам да кажам дека значаен исчекор се направи во условите на диализа, откако се воведе концесионерството. Имено порано диализите се правеа во ступ стандардни услови на машини, апарати за диализа кои што беа најчесто со изминат рок на работа и беа донација од западните земји. Со воведувањето на концесионерството, имено во овој дел Диамет Македонија, сега влегоа светски бренд Диаверум, значително се подобрија условите, имаме машини со најнов тренд во светот, меѓутоа има можности за уште подобрување на условите и диализните третмани. Кога викам има услови, пред се мислам на лековите, значи треба да се уведат нови генерици на лекови за бубрежноводните, за трансплантираните треба да се исто уведат нови лекови кои што веќе во западниот свет се користат.